Кое е најбизарното барање што ти го има испратено некој фан? Најбизарното барање? Уф, нешто ептен грдо, да му пратам слика од моите стопала. Мислам, мало. Не. Што би правела ако имаш еден ден без никакви обврски? Би лежела у кревет цел ден со пижами, не дека не го правам тоа секој ден, ама би гледала Netflix некоја серија и би се изгасила скроз. Кој изговор го користиш за да се спасиш од туѓи планови кои што стварно не сакаш да те вклучат другите? Уф, па, сигурно уморност. Дали некогаш си излегла во пижами до продавница? Охо, да. Четири-пет пати сигурно. Во која храна бараш утеха и покрај тоа што внимаваш на линијата? Паста! Паста лавер сум јас. Кое е најромантичното нешто што Роберт го направил за тебе? Па, ете, ќе го издвојам едно од тие каде што ме запроси. Друго, што Како те запроси? Бевме на Копаоник и јас позади завесата си правев видео или се сликав, не знам точно што беше, да не лажам сега, и само ја тргнав завесата и он веќе беше на колена клетнат. А како му се обраќаш кога ќе те изнервира? Па сигурно по име, Роберт.